Добро, денеска присуствувавме на еден пријатен момент да согледаме како функционира целодневниот престој кој што повторно го враќаме во општина Струмица. Очигледно дека децата ги видовме доста задоволни, во една пријатна атмосфера, се дружат, ги работат своите задачи кои што им се потребни за во училиштето. Очигледно тоа е една потреба која што се наметнува и која што мора да заземе и некој поголем обем. Многу родители се заинтересирани. Овој број е сега за сега околу 50 на деца, но според сознанијата кои што ги имам од директорот на градинките, очигледно дека најмалку уште толку дечиња потенцијално имаат потреба од ваков престој. Родителите се ангажирани со своите работни задачи, бара и тие да постои таква една форма на згрижување на децата во нашата општина и ние со сите расположливи средства се обидовме за почеток да почнеме со ваква пракса. И јас чувствувам големо задоволство што успеавме на некој начин ова како еден вид пилот проект да го направиме за оваа учебна година, со тоа што заложбите ни се во наредниот период да ова да го прошириме, да добие една поубава форма или да ги подобриме условите кои што се потребни за ваков еден престој. И тоа скоро известно ќе биде во некој нареден период. Веќе сме во преговори со Министерство за труд и социјала, со директорот на градинките, со претставниците од општината кои што се грижат за ова образование. И можам да кажам со сигурност дека во тој правец ќе дадеме, ќе настојуваме уште поинтензивно да оствариме од очигледната потреба од вакво едно катче во кој децата под стручен надзор на одделенски наставници ги работат своите задачи, се дружат, имаат социјална, односно рекреативна и програма која што им помага да си ги завршат училишните задачи. И мислам дека ова е еден убав момент да го промовираме и да продолжиме во тој правец. Знаете дека децата имаат, кои што доаѓаат овде, имаат обезбедено превоз, имаат стручна придружба при превозот, имаат обезбедено оброк, ужинка и ручек, така да мислиме дека и родителите и децата, а и ние како општина ќе бидеме задоволни од овој проект, со уште еднаш напомена дека овој проект секако ќе се развива и секако ќе добива уште поголеми и поквалитетни содржини.